Кажи ми, кажи ми каква е моментално состојбата во Каталонија, предпоставувам тензично. Разочарен. Јас имам многу пријатели, кои што вчера буквално бевме, да не ти кажам, 24 часа на линија, како сме, добри сме, каде сме, кои каде да распрчкани, сите се разочарани. Сите се разочарани од односот на официјалните лица од прво од Европа и самата каталонска влада, не знам дали забележуваш како да дигне рачна малку. Дига рачна во следните 24 часа, затоа што не ја доби поддршката. Не ја доби поддршката, прво, не ја добива поддршката за осуда на насилството. Ако немаш поддршка во осуда на насилството, за што станува збор? Значи, што може да очекуваме сега од каталонските власти, кога веќе спомена дека е дигната, рачната, уште повеќе што Европската комисија повика на, на диалог, на седнување на преговори? Пуждемон прво што кажа, вели, ние сега ќе разговараме да видиме како ќе ја завршиме целата процедура на успешниот референдум. Значи, ние не прогласивме независност вчера. Ние го кажавме своето мислење. Сега, значи имаше 48 сати првично пред референдумот да биде, сега вели во наредниве ден 2-3 да видиме какво ќе биде медиаторството, што ќе биде од страна на Рахој кажано, дали ќе биде нешто понудено. Сложена е ситуацијата. Факт е едно. Факт е дека после ова што се случуваше вчера, не може да има како да кажам, мир меѓу Каталонија и Мадрид, ајде, владата на Рахој. И еве да кажеме една друга опција, пак секогаш ја вртам работата кон парите, кога станува збор за вакви моменти и вакви држави. Зошто туку така не пресечат? Ете, сега ќе пресечат. Да кажеме Пучдемон, од утре независност и стопираме се. Па, најголемите компании, најголемите фирми, Газ Натурал, банките, две банки има, едната е Кајша, сигурно пола Европа слушнала за неа. 70-80% од потрошувачите, од клиентите на тие компании каталонски се во Шпанија, не се во Каталонија.